Во животот често пати свесно или несвесно кажуваме лаги. Наоѓаш уличен продавач на парфеми. Оригинал се парфемите, брат. Прва лига, бе, бато. 3 за 200, земај. Одиш на докторката. Ќе треба да си ги земиш овие апчињата. Многу се убај. Син ми ги користи. Една од најголемите лаги. Кај си, бе, брат? Еве, за 2 минути идам. Кои 2 минути жити се? Одиш в црква. Молитва. Прости ми, Боже. Никогаш поќе нема да грешам. Немој да лажи, жити се. Ја изневерва женска ти. Ама жими тебе, нема да се повтори. Нема поќе да ти изневерам. Сигурен си? Ти иди друга ти ти вели. Абе, брат, шо си купив едни тренерки Adidas, оригинални за 500-ки? Мислиш Adibas? Abibas? Abidas? Мислиш Ридок наместо Рибок? Мислиш на сок Финта наместо Фанта? Една од најголемите лаги во реклама. Зборувај за само 0 денари кон сите оператори. А мене пак 500 денари ми дојде сметка, а на телевизија кажват дека 0 е. Мајка ти, сине, пази шо преш, немој да пиеш. Нема, мама. Нема. Многу чести беа лагите на Мирца. Асала Паласам. Имам 25 години, своја фирма, заводлив сум и джип. Немој да лажиш. Возиш со кола да те застанва цајка. Во 3 сад од вечер. После забава. Дечко, да немаш пиено? Не, немам пиено. Политичар на кампања. Ке ги вработиме сите млади. Немај, брат. 20 години го слушам истото, молим те. Мислам, стварно веќе не вервам. Кога ти кажам, не вервам. Исто големи лаги се изречуваат во CV. Да, работев повеќе проекти. Еден од проектите е тоа што бев во продажниот сегмент. Мислиш, беше продавачка во веро? Пиши поедноставно. Продавачка во веро. Работев во продажниот сегмент. Жити се. Кој сегмент? Една од поглупите лаги на Facebook. Учи средно училиште Јане Сандански. Живее во Мајами. Жити се. Како оди секој ден на училиште? Една лага која што секој лето не се дешава кој ќе има Охрид. Ајде, деца, ајде, смештај, кревет, поглед према езеро, топла вода 24/7. Не, не е вистина. Кој ќе сме мали, многу пати си се лажиме на тема што сакам да бидам кој ќе пораснам. Јас кој ќе пораснам сакам да возам формула како Михаил Шумахер. Мислиш, ќе бидиш таксист? Јас кога ќе пораснам сакам да бидам сакам да бидам Мадона. Мислиш да бидиш тако млада, тако млада? Мислиш, ќе бидиш певаљка в кафана? Јас кој ќе пораснам сакам да бидам фудбалер во Манчестер. Мислиш, ќе играш во фудбалски клуб Мировци? Јас кога ќе пораснам сакам да бидам глумец во Холивуд на филмоите како Бред Пит шо е. Мислиш, кој ќе порасниш, ќе водиш емисија за готвење? Јас кој ќе пораснам сакам да бидам доктор, за да ги спасувам луѓето од разни проблеми и од разни болови и да ги лекувам. Мислиш, ќе имаш колекција на винјаци, виски, конјаци и разни видови на мед? Јас кога ќе пораснам, сакам да бидам да ги лекувам кучињата со педигре. Сакаш да кажеш дека ќе порадеш крави в плевни? Јас кога ќе пораснам, сакам да бидам таен агент. Како Бонд, Джеймс Бонд. Мислиш, кој ќе порасниш, ќе изиграваш семафор на раскрсница.